Веста за повторното воведување на ефтина електрична енергија беше на радост на многу граѓани, затоа што ќе имаат одреден бенефит што треба да го почувствуваат преку намалување на сметките за електрична енергија. Службен весник на Република Македонија треба да го објави изменетиот тарифен систем за продажба на електрична енергија на домаќинства и мали потрошувачи, што до нив минатата недела го достави регулаторната комисија за енергетика, а кој што треба да овозможи од октомври повторно да се воведе дневна ефтина тарифа на струјата, но сепак ова одлука се чини има и други импликации. Треба да има намалување на износите на сметките за електрична енергија што ги плаќаат најголем број од домаќинствата, затоа што добиваат 12 нови часови струја во ефтина тарифа. Предвидувањата се дека реално е да се очекува раст на конзумот на електрична енергија во овие 2 часа, односно од 14 до 16 часот во споредба со сега. Официјални и јавни податоци покажуваат дека и сега без разлика што овие часови се во скапа тарифа, потрошувачката за струја кај тарифните потрошувачи е значајно висока и повисока во споредба со други часови во скапа тарифа. Исто така ќе се намалат приходите на Елем, државната компанија за производство на електрична енергија која е задолжена да ги снабдува со електрична енергија тарифните потрошувачи, односно поконкретно домаќинствата, а се уште нема одговор од Европската енергетска заедница на оваа непазарна мерка, од каде во неколку наврати наназад потенцираа дека сите земји и чинители на Балканот треба да одат кон либерализација и кон тоа струјата да стане стока со пазарна цена, а не да биде како што е сега социјална категорија. По објавувањето на измените во службен весник, операторот на дистрибутивниот систем ЕВН на терен треба да почне активности за промена на тарифите кај секој од 800.000 броила на секое поединечно домаќинство. За таа цел компанијата врши софтверско прилагодување на системот. Од ЕВН истакнуваат дека ќе треба време да се прилагодат броилата за ефтина струја, зашто ќе се работи по реони. Најавуваат дека процесот за сите домаќинства ќе го завршат до крај на октомври. Прилагодувањето на секое поединечно броило е рачно, зашто е потребно физички контакт со секое броило од страна на читачите на броилата. Со измените на тарифниот систем ќе се воведе дневна ефтина тарифа за потрошувачите од групата домаќинства во периодот од 14 до 16 часот од понеделник до сабота, како и досега ефтината тарифа ќе продолжи да се применува во недела во текот на целиот ден, како што објави регулаторната комисија за енергетика по седницата на која ги донесе измените на тарифникот по анализата на состојбата на пазарот на електрична енергија и консултациите со операторите на преносниот и дистрибутивниот систем. Заклучено е дека може да се воведе дневна ефтина тарифа за потрошувачите од групата домаќинства во периодот од 14 до 16 часот од понеделник до сабота.